Нова локација и стари пораки. Премиерот Заев во Атина побара разбирање од ЕУ. Рама остроја критикуваше Унијата. Заврши 25-та тркалезна маса на грчката влада, а заклучоците се дека евроинтегративниот процес станува непредвидлив и не треба да се дозволи вакуумот во проширувањето да го пополнат трети сили. Заев помек во пораките до ЕУ. Албанскиот премиер Рама пак не штедеше на зборови. Македонија 16,5 години е земја кандидат за членство. Договорот за стабилизација и асоциација беше потпишан по Словенија и пред Хрватска во 2001 година. Имајќи го тоа предвид, на вистина нема повеќе простор за фрустрација или за жалење. Нема алтернатива за нас од Европската Унија. Другите не нудат вредности. Ние се бориме за вредности. Сакаме да ги европеизираме нашите држави. Рама од Тирана преку видеоврска им се обрати на соговорниците и кажа дека е многу убаво што е поканет да се обрати на дискусијата. Но тоа ништо не менува, а Македонија и Албанија се се уште на истото место. Заглавени, како што кажа тој, заложници на ЕУ национализмот. Еднаш ни беше кажано дека овој процес, процесот на интеграција, на пример со сила, ќе го потисне балканскиот национализам. Но погодете што? Денес сме заложници на европскиот национализам. И тоа е тажно, многу е тажно. Не се работи за Бугарија, се работи за тренд. Нема да ги спомнувам другите национализми кои не блокираат, бидејќи Бугарија се појави сега. Но минатата година беа други, а и пред тоа имаше други земји. Поранешната хрватска председателка Колинда Грабар-Китаровик побара Унијата да најде заеднички јазик и да продолжи со проширувањето, во спротивно се остава простор за идни дестабилизации на регионот. Вакуумот што се создаде во европската интеграција треба да биде пополнет со добри иницијативи, што ќе овозможат напредок на регионот. Ексминистрот за надворешни работи на Грција Катругало спорача пак дека Унијата има обврска кон кандидатите за членство, односно Брисел, да ги почитува своите обврски и да ја вреднува работата на земјите аспиранти. Грчкиот премиер Киријакос Мицотакис ја отвори во дневната конференција, а дополнително ќе има и билатерална средба со премиерот Заев.